Седум чинари во Мородвис ќе бидат прогласени за природна реткост. Платановите стебла, стари неколку стотици години, ќе го вратат стариот сјај и ќе го најдат своето место на туристичката мапа на Македонија. Активностите за оваа постапка се веќе започнати. Изработен е елаборат со сите детали за нив, а потоа следува втората фаза од проектните активности. Со овој проект ќе се докаже староста на овие платанови стебла, меѓутоа истите ќе бидат реставрирани, бидејќи се наоѓаат и некои суви гранки, што поради самата старост, значи, овие платанови стебла се прилично оштетени, ќе бидат истите конзервирани, ќе биде поставена табла, на која табла ќе пишува дека се прогласени за природна реткост. Освен нивната заштита, предвидено е уредување и на целиот простор околу нив по течението на Морошка река. Околу самите платанови стебла ќе дојде до едно мало партнено уредување со цел, значи, истовремено да бидат и заштитени платановите стебла, меѓутоа исто така и граѓаните на ова населено место да можат овој простор да го користат за одмор и разгладување. Финансиските средства за реализација на проектот се обезбедени преку Швајцарската агенција за развој и соработка. Партнер на општина Зрновци во реализација на ова е Кочанското здружение на граѓани Движење за одржлив развој.